20 тишост патници се повредени откако македонски автобус се приврте во Србија на магистралниот пат Прокуплје-Влаце. Автобусот кој утринава тргнал на еднодневна екскурзија за Копаоник. Околу 10 часот излетал од патот кој се реконструира веќе цел месец. Екипите на брзата помош веднаш пристигнале на местото на несреќата. 18 од повредените се однесени во болницата во Блаце, а 8 во Прокуплје. Од болницата во Прокуплје јавуваа дека иако патниците се со лесни повреди, ќе бидат задржани за да им се направат дополнителни прегледи. Ова животна опасност, да вам кажам, још увек се ради дијагностика, још нису сви ни прегледани ни сликани, тако да не могу ништо деталње да вам кажам, али сви су ван животна опасност. Значи ништо немојте да бринете, сви су овде. Док се не заврши дијагностика. Од болницата во Блаце неофицијално вела дека повеќето патници се од Брадовиш, но се уште не е познато од каде тргнал автобусот, на кој крајна дестинација требаше да му биде Копаоник, за која автобуска компанија станува збор и кои се причините за несреќата. Амбасадата на Македонија во Белград е во постојана комуникација со надлежните органи. Последните информации од МВР на Србија се дека се уште се врши увид на несреќата, а на терен излегол и надлежен јавен обвинител.